Куманово е град кој одсекогаш пулсирал со спортски дух. Од нашите сали и игралишта произлегле генерации талентирани спортисти, шампиони и идоли на млади генерации. Градот ги изнедри освојувачите на олимписки медали и светски и европски шампиони: Аце Русевски, Реџеп Реџеповски, Бранимир Јовановски и многу други. Повторно ќе раѓа нови спортски јунаци. Тоа се нашите херои кои со гордост го носеле името на градот и на државата на олимпијадите и на светските натпревари. Овде спортот не е само рекреација или натпревар, туку начин на живот, символ на заедништво, борбен дух, гордост на целиот град. Во изминатите 8 години докажавме дека знаеме да вложуваме во спортот и младите. Го реконструиравме најголемиот спортски објект, спортската сала, која денес е целосно обновена со професионален под, со ФИБА стандарди, со модерно озвучување, осветлување, семафори и нови реквизити. Сала која е вистински дом за нашите спортисти и инспирација за нови генерации. Изградивме и обновивме спортски игралишта во повеќе населби, создававме услови за стотици деца и млади секојдневно да тренираат, да се развиваат, да растат во здраво обкружување. Поддржавме повеќе од 50 спортски клубови и организиравме стотици спортски натпревари, затоа што нивниот успех е успех на Куманово. Но ова е само почеток. Нашата визија е Куманово да биде вистински град на спортот, центар каде што секое дете, секој млад човек и секој рекреативец ќе има пристап до современи спортски објекти и можности. Во следниот период ќе вложуваме уште повеќе нови спортско-рекреативни комплекси и модерни игралишта во сите делови на градот, велосипедски трим патеки, стрит воркинг зони, адреналински парк за младите, проширување на програмата за стипендирање на талентирани спортисти и ученици, услови за спорт и рекреација во секое училиште и секоја функционална сала, уредени дворови, отворени училници. Целосно ќе ги реконструираме храмот на спортот Соколана, проект кој веќе е во тек. Ќе поставиме и нов систем за греење и ладење во спортската сала и соларни панели. Ќе извршиме реконструкција на спортски комплекси во поранешниот дом на АРМ, мултифункционално игралиште, опрема и трибини. Дополнително планираме реконструкција и доопремување на спортските сали во Основно училиште Крсте Мисирков, Кочо Рацин, Толи Зордомис, Бајрам Шабани, Наим Фрешери, како и нова сала во Основно училиште Карпош во Уминдол. Нашата заложба е спортот да биде достапен за сите деца, за млади, за професионалци и за постари генерации. Спортот обединува, гради тимски дух и не учи на фер игра. Куманово заслужува спортска инфраструктура која ќе одговара на неговиот потенцијал, спортските клубови кои ќе растат и ќе се натпреваруваат со најдобрите, генерации што ќе израснат здрави, дисциплинирани и горди на својот град. Почитувани, Куманово ќе остане град на спортот. Тоа е нашата визија, наша цел, наша обврска. Заедно со младите, со клубовите, со спортските работници и со сите љубители на спортот, ќе продолжиме да го градиме Куманово како град на победи и на иднина. Во оваа прилика ги повикувам нашите сограѓани вечерва во 19 часот да дојдеме сите во спортската сала, да ја поддржиме нашата женска ракометна екипа која игра меѓународен натпревар со екипа од Литванија, Каскада, да бидеме осми играч, да извојуваме победа и сите да прославиме.